Следуваат последните три дена од изборната кампања за локалните избори 2021 година, пред да започне изборниот молк. Кандидатите за градоначалници и за советници интензивно ги објавуваат своите проекти и ветувања пред гласачите низ сите градови во државата. Во рамки на подготовките за локалните избори, Државната изборна комисија вчера на седница објави дека се почнати дополнителните обуки за председателите и замениците на избирачките одбори за користење на апаратите за отпечаток од прст, кои ќе управуваат со овие уреди. Почната е и дистрибуцијата на недоверливиот избирачки материјал до сите општински изборни комисии, додека доверливиот избирачки материјал, каде спаѓаат гласачките ливчиња и избирачките списоци, кои се комплетно завршени, Државната изборна комисија со обезбедување од полицијата во четврток ќе го достави до сите општински изборни комисии. Во петок, исто така, со придружба и обезбедување на полицијата, Државната изборна комисија ќе ги достави сите уреди за биометриска идентификација во општинските изборни комисии, кои и таму ќе бидат соодветно обезбедени од полицијата. Уредите за биометриска идентификација на гласачите се комплетно подготвени и наполнети со отпечатоците од прсти на гласачите од избирачкиот список, добиени од страна на Министерството за внатрешни работи. Локалните избори ќе се одржат во недела на 17 октомври. Гласањето за изборите почнува во сабота, а први ќе гласаат пријавените болни и немоќни, лицата со COVID-19 и во самоизолација, затворениците, лицата во притвор, во старечките домови. Првпат на овие избори, идентификацијата на гласачите ќе се врши со уреди за биометриска идентификација, односно со отпечаток од прст, а на изборите, како и за предходните избори, ќе се применуваат мерки за заштита од ширење на COVID-19.